Здраво, другари, дали сте кул? Сега продолжуваме со наредния час по обштество, така? Денеска ќе се запознаваме по предметот обштество со воден собраќи. Овде има една слика на која што сакам да ми кажете што гледате. Гледам брод. Брод. Так. Каде се движи бродот? Во вода. Што прави бродот во вода? А се движи, плови. Плови. Бродот плови. Ова беше само вовет за тоа што денеска ќе го учиме, значи за воден собрак. Една кратка дефиниција за брод е бродот дека представува пловен објект или пловило кој што се движи по површината на водата. Видови воден собраки. Имаме 4 видови воден собраки и тоа речен, езерски, морски и прекоокеански воден собраки. Во продолжение ќе се запознаеме малку подобро со секој од нив. Речен собраки. Бидејќи дали во нашата република имаме реки кои што се пловни, каде што може да пловат бродови, некои поголеми, помали пловечки објекти, немаме. Бидејќи нашите реки се помали, поплитки. За да може бродот да плови, значи реката треба да исполнува одредени услови, а тоа е пред се таа да биде доволно длабока и да биде доволно широка. Токму затоа, јас за пример ја земав реката Дунав. Инаку реката Дунав е втора по должина река во Европа, после Волга, поминува ни 6 европски градови и во најголем дел од својот тек таа е пловна. На реката Дунав постојано има многу бродови кои што пренесуваат луѓе, стоки и услуги од едно место до друго место или од еден град до друг град. Овдека гледам еден брод голем, така, прилично голем, нели? Пишува крстарење. Значи, бродовите кои што пловат по реката Дунав, исто така често се користат и за крстарење, односно, луѓето, гледаме многу луѓе на бродот, кои што пловат со истиот, со тој брод, тие може, уз тоа што пловат, нели, при тоа што пловат по реката, може да уживаат и во убавините на градот и да се запознаат и со историските споменици на истиот. Чи тоа е заречен собрак. Идеме понатам. За разлика од речниот собрак, кој, рековме, не е застапен во нашата држава, езерскиот собрак, ите како е застапен во нашата држава, особено езерскиот собрак е застапен како туристички воден собрак, особено на Охридското и на Преспанското езеро. Јасно сликите го имам нашето преубаво Охридско езеро. Гледаме, значи, познатите охридски кајчиња, гледаме глисери, гледаме исто така брод. Дали некогаш сте се возеле вие со бродовите во Охрид кои што тргнуваат од пристаништето и завршуваат до некоја одредена дестинација, може би Свети Наум или пак некоја од плажите? Дали сте се возеле? Па јас не. Сум се возел до Свети Наум. До Свети Наум. И како е чувството што... Па, тоа е доста... Една голема авантура, мислам, дека е сепак патување со брод, бидејќи треба да знаеш доста добро да користиш брод, да ги знаеш правилата си, има посебни правила за управување со брод, но сепак е забавно, доста забавно, за разлика од ваквиот собраќај што го имаме денес. Так, забавно и овозможува не само што можеме со додека пловиме со бродот да уживаме во убавините на Охридското езеро, туку можеме и да го разгледаме градот и неговите историски споменици, така. Инаку по езерата може да пловат и помали пловечки објекти, како што се на пример кајчињата охридски или чамците, кои исто така служат највеќе за туристи, за развивање на туризмот. Тука е глисерот, може да се најде и кајак и некои други помали пловечки објекти. Идеме понатаму на морскиот собрак. Морскиот собрак е најзастапен собрак во светот. Поморињата веќе, за разлика од реките и езерата, пловат многу поголеми пловечки објекти, односно многу поголеми бродови. Еве, имам јас тука неколку слики. Ова е исто така некој брод кој што плови и се движи по море, кој што пренесува, нели, стоки, услуги и луѓе од едно до друго место.
може би од копно до остров, од еден град до друг град и така натаму. Овдека гледам еден брод на кој што има многу автомобили. Дали ви е познат овој брод? Mm-hmm. Како се вика? Траект. Траект. Так, траект. Значи на траектот се сместени голем број на автомобили. Со помош на траектот, автомобилите се пренесуваат од едно на друго место, тоа е најчесто од копно на некој остров. Тој мора да биде многу голем, треба да биде многу голем за да се сместат и поголем број на автомобили. Тука на оваа слика пак можеме да видиме исто така еден представник на морскиот сообраќај, тоа е танкер. Примарната улога на танкерот е да пренесува нафта и нафтени деривати. Инаку по морето исто така може да се сретнат и помали пловила, како што се на пример некои помали или поголеми јахти, глисери и така натаму. На крај ни остана за прекуокеанскиот сообраќај. Кога зборуваме за прекуокеански сообраќај, значи зборуваме за навистина големи, односно огромни бродови. Овој брод не случајно ќе го оставам на крај, веќе се задржам на овој брод. Ова е еден голем брод кој што се нарекува крузер. Инаку овој брод служи за крстарење, значи за крстарење од едно до друго место. Тоа крстарење, односно патување, може да траи со месеци, затоа тоа е навистина многу опремен, представува вистински хотел. Можеме да изброиме дека тука има над 7 или 8 спратови. Значи, речи си колку една зграда. Колку една зграда, да. Значи, крузерите се навистина големи, огромни бродови кои патуваат по океаните и им овозможуваат на луѓето да уживаат во екзотични места, зависи од самото патување. Ова е еден познат историски брод. Дали можеме да го препознаеме? Тоа е бродот? Титаник. Така, тоа е бродот Титаник. Познатиот брод кој што бил изграден во 1912 година, представувал вистински предизвик за тоа време, со тогашната технологија која што располагале бил изграден, тргнал од пристаништето Саутемптон во Англија во 1912 година и требал да стигне до градот Њујорк во Соединетите Американски држави. Но по патот, односно во Атлантскиот океан некаде, тој удрил во ледена карпа и бродот потонал, а се понатаму е историја. Токму затоа и нашите ученици може да истражуваат ете и за бродот Титаник, може да истражуваат за крузерите и за останатите бродови кои што ги спомнавме. Тоа е за денешната лекција. Ја уште еднаш само би сакал да се навратиме, да направиме една рефлексија и да кажеме што беше најбитното тоа што денес како учевме и што вие запамтите. Најбитното беше дека... Што? Постоја неколку видови на... Водниот сообраќај е сообраќај што се одвива на водна површина. Дека има 4 вида. 4 вида, тоа се речен. Речен, изарски, морски и прекоокеански. Прекоокеански. Во нашата република е застапен... Само езерскиот сообраќај. Имам една мала игра за вас премено. Кул! Дека имаме некои сликички, кои што вие ќе ги разгледате и треба да го пронајдете на трапникот. Повели? Со Лина заедно да ги разгледате. Аха, дојди овде. Чека, чека. Го најдовме на трапникот. Ова е бродче, крузер, крузерче. Да, зошто е тој натрапник? Не е тој Разгледайте натрапник. Разгледайте ги. Не е натрапник, тоа е. Не реков дека е натрапник. Само реков дека го видов натрапникот. Ова е хеликоптер кој што не припаѓа на водниот сообраќај. Точно. Освен ако нема на бродот хелиодром па да се спушти и да плови заедно со... Значи може да го карактеризираме како натрапник. Ама има и хеликоптери кои што пловат, лебдат во вода? Точно, лебдат, меѓутоа дали тој спаѓа во воден сообраќај? Не спаѓа во воден сообраќај, значи мора да има дозвола за да слета. И автобусот? Автобусот исто. Освен ако не се наоѓа на трајект. Да. Припаѓа на земниот сообраќај. Да. Копнениот сообраќај. Копнениот, пардон.
Можеме да ги покажеме и другите слики, дека тоа се. Останатите се поголеми или помали пловечки објекти, како што се чамци, бродчиња, бродови, јахти. Бродче. И чамче. Така е. Одлично. Кеп. И најдовме и на трапниците. Треба уште нешто да најдеме или да преидеме на следниот час? Може да преидеме на следниот час, со ова завршивме. Одлично. Преоѓаме на следен час, тоа е математика. Математика за 3D мрежи. Математика за 3D мрежи. Имаме краток одмор. Мал одмор.